Младите земјоделци да останат во руралните средини и да продолжат да се занимаваат со земјоделство идентично како и жените. Ова е визијата на Министерството за земјоделство со цел да се развиваат нови мали оператори за храна. Николовски од Виничко денеска посочи дека ова како визија дава резултати, односно дека за само две години регистрирани се над 2500 мали оператори за храна. Со измени во законската регулатива ја реализиравме нашата визија да во 4 години создадеме 2000 нови мали оператори со храна. Таа наша визија ја остваривме за само две години, каде што имаме во регистарот на Агенцијата за храна над 2508 мали оператори со храна кои што се регистрирани со нивните мали семејни бизниси, тоа се жени, млади, кои што останале во руралните средини, кои што многу полесно сега се регистрираат како мали оператори со храна, користејќи ги привилегиите или можностите на новите правилници за флексибилност, односно правилници за продажба на традиционалните производи од праг, и наместо суровината која што ја произведуваат, земјоделските производи кои што ги произведуваат и ги продаваат на откупувачи, на трговци и така натаму, сега со овие можности создаваат финални производи со дополнителна вредност. Дополнително креирани се нови мерки за малите оператори за храна и, како што вели Николовски, речиси во сите села во државата може да се забележат корисници на грантови за набавка на опрема, како и за ангажирање на лица за производство на финални производи. Тоа денеска го видовме и во Виница, каде што има голем интерес од младите сточари да се регистрираат како мали оператори со храна и од праг да го продаваат своето сирење, или како што сме денеска тука позади нас, каде што имаме мал оператор со храна од неживотинско потекло, кој што произведува и пакува, замрзнува јагоди кои што се произведени токму во околината на Виница и како финални производи истите се продаваат од куќен праг. Тоа се политиките кои што се нови. Овие политики се воведени пред 3 до 4 години, а даваат резултати и денеска, дециден е Николовски. Резултатите особено се забележителни во Виница и Виничко.